Добар и убав ден, драги мои, добре дојдовте во уште едно издание на 4 сезони. На денешното мени имаме многу вкусен ролат од бонфиле, од најквалитетниот дел на свинското месо. Гледајте не, веднаш почнувам. Полна месара и многу избор. На денешното мени свинско бонфиле, парче месо од свињата кое се рачуна дека е најквалитетниот дел од месото на свињата, затоа што има многу мускулни влакна, многу малце маснотија, многу едноставно се обработува, а денеска што ќе направам, бидете со нас, затоа што веднаш почнувам. Еден голем поздрав до моите пријатели од Гурман Мес Атанасовски во населба Аеродром кај Пазарчето, затоа што во секое време го имаат најсвежото месо во градот. Веднаш почнувам, драги мои. Денеска имам едно многу интересно и многу вкусно јадење. Ќе употребам свинско бонфиле или свинско биле, некои го викаат, и свинско бифтече, меѓутоа бифтекот е кај говедското месо, а кај свињата е бонфиле или само филе. Месо кое е најквалитетно, бидејќи не содржи многу маснотија, него содржи многу мускулни влакна. Ќе направам многу интересен ролат со бонфилето, со пилешко и говедско мелено месо и ќе додадам бубрежна лој, да додаде малце маснотија, ролатот да биде многу добар и сочен. Варам компир за пире, ќе направам сотирани печурки и еден многу убав кремав сос, исто така со печурки. Ајде да почнеме полека. Прво, ја исецкав бубрежната лој, бонфилето. Сите знаеме како изгледа и за него е многу важно, не треба многу долга термичка обработка, значи јадење кое можеме многу брзо да го направиме, а да биде вкусно. Што треба да направиме? Прво, ќе ги сечеме краевите на бонфилето со ножот. Многу внимателно ќе го отвориме месото. Истото ќе го направиме и со другото парче. Одлично. Пред било што друго да почнам, во пирето ќе додадеме печен лук. Многу едноставно. Лукот ќе го исечеме на половина. Загрете арирната на 200. Земете едно мало тавче, ставете го лукот внатре, додајте малце маснотија. Малку сол и веднаш ставете го да се пече. Треба да биде добро испечен, а добро испечен е кога ќе биде комплетно мек. Тогаш ќе можеме многу лесно да го додадеме во пирето и да го имаме тој убав вкус на лук кога е печен, затоа што тогаш лукот и го менува вкусот, станува многу поблаг него вообичаено. Исечете 2 ленти од најлонската фолија. Обично кога треба да истолчам некое парче месо, користам малку подебела најлонска фолија, затоа што оваа обичната, класичната е многу тенка и многу лесно може да се скине. Пред да почнам да го толчам месото, во компирот кај што се вари, бидејќи е при крај, ќе исечам малце брокула, ќе ја ставам внатре и ќе ја исклучам температурата. На брокулата не и треба многу. Затоа од самата топлина на компирот, таа ќе се обари и ќе биде баш онаква каков што треба. Здрава за сите нас. Одлично. Сега ќе ја исклучам температурата и ќе ја оставам, а јас за тоа време ќе продолжам да го средам месото. Ќе ставиме најлонска фолија како што кажав, а од озгора ќе додадеме друга и полека со чеканчето, многу нежно, затоа што ова месо е многу едноставно и многу лесно можеме да го истенчиме. Меѓутоа не треба да брзаме, него само полека. Одлично.
бонфилето, секогаш пред да го толчите или да го обработувате, како и секое друго парче месо, извадете го барем 30 на минути од фрижидер да остои на собна температура за да пушти протеинот. Тогаш многу едноставно и многу лесно ќе можете да го истенчите. Еве ги сега двете парчиња. Видете што се убави. Одлично. Сега ќе ја расшириме фолијата. И едното парче ќе го ставиме на фолијата, убаво ќе го расшириме. И ќе го посолиме со сол и со црн пипер. Еве малку пипер. Меленото месо ќе го додадам во еден длабок сад, а во него ќе додадам ситно сецкани црни маслинки и кромитче. Меѓутоа, ќе го додадам и остатокот од месото од краевите, пошто ништо не смееме да фрлиме. Сосема е доволно. Сега ќе додадам малце Макдонос. Кога готвиме храна, мора да имаме позитивна енергија, затоа што така и ќе ни врати, верувајте. Сега ќе ги сецкам и парченцата од бонфилето. Вака крупно и ќе ги додадам и на крај, како што кажав, и кромитче. Кромидот исто така ситно ќе го исецкам, потоа целата оваа смеса ќе ја измешам и ќе видите како ќе наредам врз ролатот. Одлично. Добро соединете ја смесата, а во нејзе ќе додадеме само малку бибер. Меленото месо одлично го соединив и сега идеме дел по дел. Од бубрежната лој ќе наредиме врз првиот дел од филето. Еве го. Стиснете добро. И тука малце сол. И сега ќе додадеме од меленото месо. Ставете во едно мало садче малце масло и ова ќе го направиме сега. И целото ова треба да биде рамномерно. Сега повторно ќе земеме од бубрежната лој. Добро стиснете. И од озгора ќе го ставиме другото парче бонфиле. Одлично. Стиснете добро да се изедначи. И сега со помош на фолијата ќе пробаме да направиме убав ролат. Стиснете убаво за да го изедначите ролатот. Токму тоа ми требаше. И одлично. Еве го, драги мои. Сега прво ќе стиснеме вака, значи надолжно. Ето така.
осеќам дека ова ќе биде многу вкусно. Додека го врзувам, ќе го уклучам шпорето да се загрее тавчето. А кога се загрее тавчето, ќе го потпечам од сите страни помалку, а потоа ќе го ставам во конвертоматот да се испече убаво. Меѓутоа, ви спомнав и на почетокот на емисијата, ова парче месо не бара долга термичка обработка. Ќе додадам малце од бубрежната лој да се растопи. Ова е маснотија која наедноставно се растопува и затоа јас и многу често ја користам кога работам со месо. Многу убаво изгледа уште сега, а кога ќе го обработиме, има да биде многу вкусен. Затоа што све што ставивме внатре е нешто кое го познаваме и го конзумираме секојдневно. Бубрежната лој си пушти доволно маснотија, вишокот ќе го извадам и вака во загреаната маснотија ќе го додадам месото. Откако ќе го додадете месото во тавчето, намалете го малку огнот. Не смее цело време да биде многу јак, затоа што овде треба само да му дадеме боја на месото, значи малку да го обработиме. Одлично. Сега ќе ставам друго тавче да се загрее на оган и полека ќе почнам да ги сецкам печурките. Печурките ќе ги сечам на 4 дела. Ајде сега да додадеме путер. Добра температура. Погледнете. Одлично. Убаво нека се растопи и полека додајте ги внатре печурките. Ситно сецкана пиперка. Месото е готово и вака како што е, ќе го префрлиме во сад за печење. Печурките ќе ги префрлиме на огнот, а месото иде веднаш во конвертомат добро да се испече. Меѓутоа, не треба многу долго време, како што кажав, 20 на минути на температура од 220 целзиусови степени. Ќе добие убава боја и ќе биде многу сочно. Ете така, 20 на минути, тама ние за тие 20 на минути ќе ги довршиме гарнирите, а ќе направиме една убава свежа салата. Печурките, што ми остана, ситно ќе ги исецкам на листови, ќе ги додадам да се обработат термички, од нив ќе направам сос дополнително кој ќе го разубави ова јадење. Што потенко, тоа подобро за сосот. Одлично. Погледнете ги печурките колку убава боја имаат. Ќе додадам путер да се растопи. Одлично. Ќе додадам млеко да се загрее, за да можам да го направам и пирето.
Путерот е веќе добро загреан и што правиме сега? Додаваме сол, додаваме бибер, одлично, и малку лукче за дополнителен вкус. Колку по-ситно, толку по-јак вкус кај лукчето. Ке додадеме и во нив лукче и малце сецкан макдонос. Маслинките ја пуштија аромата. Сега ќе додадам кисела павлака. Добро све ќе соединам и ќе додадам павлака за готвење. Добро измешајте и оставете на тивок оган. Одлично. Сега компирите ќе ги исцедам. На секунди, 1 минута да се засушат од озгора. Тогаш веднаш ќе почнам да го правам пирето. За тоа време во садот ќе го додадам сенфот. Еве ги компирите се готови. Ќе ги додадам компирите и полека се добро ќе соединам. А имам и путер кој ќе го додадам. И све добро ќе измешам. Додадам малце топло млеко. Нежно мешајте за сето тоа убаво да се соедини. Сенфот како вкус дава, ми се допаѓа многу. Сега да го пробам ова. Малце сол и малце бибер. Супер. Ете, готови сме. Еве ги сега и лукчињата добро се оладија. Гледате колку едноставно излегуваат, јако се вака подпечени. Тука е всушност и убавината. Лукот е одличен. И ќе го додадеме во пирето, како што ви кажав. Добро измешајте го пирето, за лукчето да го има насекаде. Ете го, готово е. Идеална боја, одлично изгледа, сега ќе ја измериме и внатрешната температура. Еве, сега ќе видиме која е средна температура. Меѓутоа, јас 100% сум сигурен дека ова парче месо е идеално испечено. Многу едноставна, многу здрава и многу зимска салата, токму она што ни е потребно. Макдонос сецкаме многу ситно. Црвена зелка, исто така. Раздробете ја во садот. Ајсбергот нема да го сецкаме, него ќе го кинеме. Во салатата
ќе додадеме и калинка, гројзе, печурчиња саламурени овој пат и морков, кој ќе го исецкам на тенки ленти жулиен. Ете така. Сега имаме масло за салати од витаминка. Ќе додадеме. Сол, малце бибер и лимон. Одлично. Сега добро ќе ја измешам. Месото е готово. Во мало тавче ќе ставам малце масло, а штом се загрее, ќе додадам 2 јајца на око кои ќе бидат дел од оваа денешна убава порција со храна. Ајде да видиме со месото до каде сме. Прво ќе исечам вака од крајот. Одлично. Погледнете оваа убавина. Ставете ги добро да се испржат, меѓутоа, многу важен момент овој пат е жолчката да остане свежа, значи да не е скаменета, да може да се растече во порцијата. Ајде јас да почнам да сервирам. Сосот ќе го ставиме на една страна во чинијата, а врз него ќе го додадеме парчето месо. Додадеме од печурките, малце брокула, јајцата ќе ги ставам од страна и на крај ќе додадам од пирето со печено лукче и со сенф. Толку, драги мои. Идеална порција за вистински гурмани. И на крај ќе додадеме од превкусната и свежа зимска салата. Свинското бонфиле е најквалитетниот дел од свинското месо, затоа што не содржи многу маснотија, него има многу мускулни влакна. Денешниот ролат испадна одлично, превкусно и сите овдека во студиото уживавме додека јадевме. Затоа, направете го вие дома и вистински уживајте со вашето семејство во вкусот на овој прекрасен свински ролат. Имајте пријатна вечер.